Прво да го честитам денот на пожарникарите, 20 мај, да им посакам здравје, успех, кариера и нормално помалку работа и нив и на нивните семејства целокупно. Пожарникарството е една добар гест и чин кој што кај нас во општина Кавадац е на високо ниво и го цениме како такво. Општина Кавадац во изминативе 3 години направи доста инвестиции и како што гледате сме комплетирани целокупно. Заедничка соработка со дирекцијата за спасување, со ЦУКот, со шумско стопанство, со полицијата и како пожарна сме една целина која што не дај Боже можеме да делуваме на сите планови кои што треба да одговориме. Инвестициите продолжуваат во противопожарната заштита. Можам да соопштам денеска дека во текот на оваа година ќе се тендерира едно возило ново од 12-тонско возило кое ќе биде со вкупна опрема. Тоа ќе биде преку Плански и Вардарски регион за развој, негде околу 9 милиона денари, така да ќе имаме уште едно ново возило кое што ќе биде од големо значење. Тука денеска и сакам да посакам добро здравје на пензионираните пожарникари. Оваа година имаме тројца за во пензија, веќе се отидени во пензија и нормално да потенцирам да го кажам волонтерско друштво кое што го формиравме, Сашо Гешовски, кој што досега има над 200 членови и од 1 јуни ќе почнеме со активности во делот на обука, купување на опрема, за да бидеме дел од пожарникарството. Уште еднаш ќе среќен денот и изгубав. Благодарам. Па да го честитам првен, ви благодарам за честитките, да им го честитам празникот на сите колеги низ републиката, низ државата наша. 20 мај посебен ден за нас, денот на пожарникарите, за нас и свет ден. Во исто време им посакам на сите колеги нели помалку работа. Тоа не е греф, не е казна да имаме помалку работа, тоа е баш награда. Од кадрскиот потенцијал сум и презадоволен, морам да ви кажам. Пред 3 години кога почнавме ова успешна приказна, ако можам да ја наречам со граначалникот, си дадовме некои цели. Имавме некој таргет, па можам да кажам дека после 3 години дека тие цели не се постигнати, дури надминати. Се надеваме дека доколку продолжиме со ова темпо, дека успехот ќе биде се уште се поголем. Денеска јас моментално разбрав од началникот дека ќе се спрема и ново возило, благодарност, среќни сме, задоволни сме, така да градот ќе не биде за уште еден степен на повисоко позаштитен, тоа возило е од големо значење за нас. Не следуваат обуки, нели, спомнавме нешто дека ковидот оваа година малку не закочи за некои планови што требаше да ги оствариме, меѓутоа продолжуваме. Продолжуваме ова лето со максимално темпо. Имаме нови активности со доброволното противпожарно друштво Сашко Гешовски. Спремни се дечки, спремна екипата. Пензионираните пожарникари се сложни доброволно да продолжат да функционираат во склоп на противпожарната заштита како инструктори и обучувачи на дечките од доброволното противпожарно друштво. Така да ќе имаме малце напорно лето ова година, меѓутоа за тоа сме тука, ќе работиме да работиме. Ви благодарам, нека не чести денот уште еднаш. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.